На општина Куманово се претставниците од УСАИД и господинот Едвард Гонзалес, извршен офицер на УСАИД. Искористивме оваа посета, поразговаравме на различни теми, се заблагодаривме за сите досега имплементирани проекти во нашата општина од страна на УСАИД, воедно и на американските граѓани, во чие име се реализираат сите овие проекти со цел да се помогне на граѓаните на нашата општина. Разговаравме на различни теми за можните идни соработки и секако, користејќи ги досега позитивните пракси, ќе продолжиме со таа несебична соработка од двете страни. Разговаравме на тема за јакнење на капацитетите на општината и дополнителна реализација на можни проекти за оспособување на тимови, едукација, како би можеле да ги следиме трендовите во делот на сите апликации при аплицирање и искористување на европските фондови и други видови на можни донации, грантови и помошти кои што ќе следат во следниот период при нашиот евроатлантско интегративен процес на државата.